Добро вечер. Фолк ексклузив повторно со вас. И оваа вечер имаме ексклузивни мигови од фолк естрадата. Погледнете. Мис Нервира, го откачив, па искрено да ви кажам, заслужи песна да му посветам. Пред прилогот време е да видите кои се наоѓа од петото до второто место на единствената топлиста посветена на македонската фолк музика. Место број 5. Анета Арсовска. Бомба. Број 4. Зуица Лазова. Скопје. Со музика, сонцето пак се раѓа со музика. Таму зад водно паѓа со музика. Животот овде тече од Ѓорче па до Лисиче. На празници секој со секој слави вочаршија. Баклава ке се прави на колене, дечиња пеац брани, кој тоа ке го забрани. А пак вардар уште не се умори, први зори бом со рибари. Ца но со бело светски бор.
veče i kafe od sabajle mehančinja, za ručak nemaj gajle, a na večer lipite koga cuta Skopje, na Skopje mirisa. Mesto broj 3. Tatjana Stefanovska. Kakvo srce imaš ti? Andrijana Keš, Zaljubana. Thank you.
потребата да биде поразлично од незините колешки ја натера да ги спакува куфирите и да замена за Барселона. Фолк ексклузив не би бил тоа што е доколку не ги дознае прв деталите. Направивме краток разговор со Джесика и доснавме зошто таа заминува за Барселона. Веќе во претходните интервјуа кои што ги даде за Фолк Експлозив, го најавивме проектот кој што требаше да се случи, а беше посветен на обработка на македонски песни. Но овој проект нема да се случи сега. Зошто го стопираше проектот? Тоа ше така, на неколку пати спомнав дека ќе се случи обработка на македонски народни песни, меѓутоа сакам ова лето да им го посветам на моите помлади фанови, можам да кажам, ако може така да се кажи, на проектот Барселона да се посветам. А македонските народни песни ги оставив за, се надевам дека до септември ќе ги завршиме, бидејќи сакам да понудам нешто квалитетно, нешто различно, а за да се случи тоа така ми требаше време, а бевме кратки со време, бидејќи сепак тоа е едно аудио и видео. Видеото сакам да опфатим некои делови на Македонија кои што не се добрени досега, сакам да понудам нешто стварно различно, нешто стварно добро. Да биде поразлично од сите оние проекти кои што досега твоите колешки ги имаат направено во кафеана да не биде снимано, да биде многу по-квалитетно од се што досега е направено. Квалитетно. Да биде празлично сепак. Имаме ние квалитетни пеачи, не во таа смисла. Да биде... Зборувам дека да. Сите се исти, дека налекуваат. Нешто празлично, да најдеме некои нови добри локации, да не се повторуваат истите локации заради тоа. А во лето е нели сепак и по-живо, по природа и се има, во зима нема толку што да снимате од тој аспект. Се наоѓаме во студиото на Дијан Момировски, на твојот продуцент. Која е причината поради која што се наоѓаме овде? Точно така. Работиме на проектот Барселона, кој веќе го најавуваме веќе мислам дека пола година, ако не и повеќе. По време беше да се случи тоа. Ја снимаме песната. И тоа е причината. Имаме ли ексклузивност? Барем малку да ни откриеш текстот. Збор некој? Искрено не сакам да откривам, меѓутоа се работи за еден тип кој стварно ме изнервира. Го откачив, па искрено да ви кажам, заслужи песна да му посветам. Ете така. Но нема никаква врска со она што приватно да се случува тебе? Не. А кога сме кај проектов? Барселона се вика целиот проект, што не значи само песни спот, или? Така го крстивме проектот, бидејќи одиме да снимаме во Барселона. Неко морам да откривам дека откако бев на летување во Лорет де Мар, Барселона ја посетив и решив дека тука морам нешто да направам, ја остана така во срцето, можам да кажам. Заради тоа снимаме таму. Како проект, значи, ќе биде за тоа што ќе се одржи во секој град, ќе имам, значи, по еден настап каде што ќе го промовирам мојата нова песна и спотот. Ова за прв пат се случува кога е македонска фолк пејачка опрашена на таков принцип да работи, да направи проект кој што е насловен или ева, конкретно Барселона. Од каде идејата за сето ова? Па, можам да кажам дека веќе активно едно 6 месеци не работам. Работам само на ова. Па тому се ми се идеите и се што ќе поврз, што ќе донесе овој проект, значи ми е мислено, значи долго време. Песната ќе биде поразлично од се ова што до сега го имаше спијано? Па, не би рекла, меѓутоа ќе биде нешто различно, нешто што се врти на Балканот, можам да кажам, како што прават српските, бугарските звезди и така натам. Познати се локациите, каде ќе го снимате спотот или? Морам малку да ни откриеш. Не. Јас мислам не. Не? Не. Никаш... Тоа ќе биде стварно нешто ексклузивно. Да? Тоа ветувам. Значи ветувам, си земам на одговорност да кажам дека стварно ќе биде ексклузивно. Ќе работите само еден спот? Нема повеќе да работите? Не? Не, само еден спот.
Значи конкретно сега во периодот кој што следува, ќе се фокусираш на Барселона, но што се случува со настапите, со фановите сакаат да те видат на настапи? Точно така и во периодот кога паузирав, можам да кажам, имав доста понуди. Доста понуди одбив, многу ме бара, можам да кажам уште повеќе кога нешто е недостижно, нели повеќе се бара. Токму тоа ми се случи мене. Одбив доста настапи, можам да кажам 3-4 турнеи дека одбив, баш сега за овој период. Меѓутоа, сакав да понудам нешто ново, нешто различно. Сакав тоа да биде сето перфектно, значи, до детал работам. Кога нешто работам, сакам да биде до детал, така да ќе почнам да настапувам од јуни, почнувам со настапување. Од каде инспирацијата се сите овие проекти? Ова, кое што до сега кажам, е под теркот на светските звезди, не знам како што се... И... Ајде да ги споменеме со Седиба. Ретко кој во Македонија толку сериозно се фаќа работата и ретко кој во Македонија толку посветено работи на некој проект. Па можам да кажам дека ги следам светските трендови, ги пратам, значи и сакав да донесам нешто ново, нешто различно. Сакав по нешто да се разликувам. Колку тоа ќе биде прифатено од нашата публика? Колку македонската публика е подготвена за нешто ново? Па не знам колку се подготвени, меѓутоа доколку не ризикувате, јас мислам дека нема што да загубите, не знам. Без ризик нема добивка едноставно, јас така можам да кажам. Меѓутоа јас мислам треба освежување на македонската естрада, мислам. Последно од вас авторски е песната Паники спот од истата. Колку се задоволни, како беше прифатена таа песна? Песната беше доста прифатена. Исто така. Имав доста побарување, дури можам да кажам дека мои колеги ми ја бараат дури матрицата за да сакаат да ја пуштат, дури настапуваат, така да задоволна сум од Паника. Значи да направиме сума сумарум сега. Заминувате за Барселона, го спремате спотот, проектот. Дали може би сега, од сега знаеш што е следно, а не е Барселона? Морам да те прашам. Дали веќе унапред ги знаеш работите? Па обично унапред договараме, кога седнуваме, договараме тоа. Се некогаш некои работи не испаѓаат како што сакаме. Те можам да кажам конкретно за народните песни. Меѓутоа се случува со причина, можам да кажам. Меѓутоа унапред се знаат некои работи. Кога е албумот по прашање, нов албум, ќе подготвуваш, спремаш, работиш на тоа, но авторски правам овес. Лично. Па искрено не сум размислувала моментално на тоа. Фокусирана сум моментално на Барселона, на спремање со бенд, сето тоа сценски настап како изгледа и на народните песни кои што треба се надевам дека ќе ги завршиме ова лето. Така да мислам дека доволно е и мислам дури е премногу за еден пејач толку напред. Оваа година реков дека стварно ќе работам и стојам на зборот. Благодарам за поканата што не повкани на снимањето на песната и премиерата на спотот можеш да ме ветеш дека ќе биде во фолк ексклузив и за се оно кое што ново ние сме тука. Секако, зашто да не. Благодарам. Благодарам и вас. Повторно ве потсетуваме кој се наоѓа на првото место и кој е предлог за оваа недела. Уживајте. Предлог за оваа недела. Наум Петревски, Птицо Бела. Кај си моја птицо бела, кај си што те нема, кај ми одлета. Лежам птицо самитажен, овој живот лажен, го проколнувам. Немам срце ни ту сила, в душа имам, немам ништо без неа. Цели ноки пијам, цели деној спијам, само да не ја мислам и да ја заборавам. Оди, летни птицо бела, прекуси те неба и пронајди ја.
nemam ništa bez nea. Mesto broj 1. Jordan Vitev. Kaži da, moja najmila.
Сте за денеска и утрене на пропуштета во 21 часот и 30 минути. Се гледаме, довидување.